Ја да ја прашам ова Дафина, Александар Велјановски. А вие сте биле у Шемшово? Дали сте биле у Шемшово? Да видите колкав орел има стаено таму. Споменик. Сте биле? Вие пратениците од Шеска, што го браните македонизмот и национализмот? Сте биле ли у Шемшово? На сред село, да видите колкав орел има стаено таму. Двоглав. На градоначалник им речете како бе ова си им дал дозвола ова да го ставаат. Да го прашате градоначалникот како им дал дозвола да го стават тоа. Ја вчера го видов. Многу силни. Кога беше Мицкоски у општина Јагуновце завчера, у саботата, и после тоа отидовте на комитска вечер у Лешок, у манастирот, дали, кажи ми, Мицкоски го виде орелот? А не можеш да не го видиш. Го праша ли градоначалникот да како тоа е овој стаен спомеников, како си им дал дозвола ти, а? Мицко, дали си го прашал? И што бевте вие комитите на комитска вечер? За шо бевте вие на комитска вечер? Кој комити ви, Ислам, бевте вие таму? Шо комитувавте вие? Што не отидовте комитите комитска вечер тука у Шемшо? Две-три фамилии македонски има у Шемшо. Што не отидовте таму? Како комитуете вие, демек, нешто комитите, па комитска вечер, па ги гледам таму селфиња, мелфиња, јаките. Е, што не бевте у Шемшо таму, у среде да прашате, еве, овдека сме, здраво, комитска вечер ќе правиме ние у чајжилницава. Има една добра е, одма, карши орелот. Да видиме колку се силни комитите.